Учениците со попреченост од средните училишта добија асистенти кои ќе им помагаат во образованието. За оваа намена, градот Скопје за прв пат ангажира 17 образовни асистенти кои работат со ученици со посебни образовни потреби или ученици со интелектуална попреченост во девет средни училишта во Скопје. Пет персонални асистенти за лица со телесна попреченост и пет негователи на стари лица во рамки на програмата за општинско корисна работа. Лицата што се работно ангажирани припаѓаат на некои од ранливите категории население, вклучувајќи ги и корисниците на социјална помош. Тие беа избрани на јавен оглас што го распиша Град Скопје во соработка со UNDP и Агенцијата за вработување. Асистентите кои се избрани велат дека како образовни асистенти имаат можност директно да придонесат за поквалитетен живот на лицата со посебни потреби. Средношколците со посебни образовни потреби се соочуваат со потешкотии во совладување на наставата, поради тоа што наставната програма не е адаптирана за нивните потреби. Персоналниот асистент на лице со попреченост е еден од градителите на инклузивното општество, имајќи ја предвид улогата во креирањето и реализирањето на секојдневните активности на овие лица. Асистентите велат дека се соочуваат со личните и семејни судбини на лицата кои се корисници, но целта на ангажманот е да ја релаксираат состојбата во која се наоѓаат и да им го олеснат животот на лицата со попреченост.